Почитувани, СДС преку Еразмус Плус ја финансирале и сопругата на Апасиев. Пред камери противници, зад камери соработници. Додека јавно глуми противник на СДС, Димитар Апасиев немал проблем со тоа што неговата сопруга барала пари од европските фондови и владата на Ковачевски преку Националната агенција за Еразмус Плус. Имено, токму од Националната агенција за Еразмус Плус, кога со неа управува Марко Георгиевски од СДС, сопругата на Апасиев, Тамара Јованов Апасиева, добива европски пари. Додека Апасиев пред камерите глуми противник на СДС, зад затворени врати неговиот семеен круг бил дел од системот кој го водела власта на СДС, добил финансии и уживал привилегии. Како токму Тамара Јованов Апасиева, покрај илјадници млади универзитетски кадри и активисти од цела Македонија, изберена да добие поддршка од СДС? Дали ова е класичен пример на политички договори меѓу СДСМ и Левица? Дали во јавноста играат улога на жестоки противници, а во позадина функционираат заедно, делат фондови и позиции? Дали оваа соработка СДС Левица ќе ја гледаме и на овие избори и купен ли е Апасиев со парите од Еразмус Плус да одработува за СДС?